Денешниве минути оброкот на денот 15 на 20 минути со Антони Велковски и платформата Ајде да јадеме ќе советуваме за диететските влакна. Тој секој пат ми апострофира конкретна тема која што можеби некој пат и ги ревидираме некои работи, ќе се надополнат некои работи од минатото и верувам дека за оние кои што можеби бараат одговор каде ги наоѓаат диететските влакна, зошто се корисни, кај некого, зошто не се и така натаму, ќе говориме или ќе ги посветиме овие минути и преку оброкот на денот. Нама со семки од тиква и грав, така нешто беше, така? Така имаме денес, за да се поклопени или со темата. Диететските влакна што ги спомна, многу често ме прашуваат и мене и на стори што е тоа диететски влакна, па ајде да разјасниме. Да разјасниме. Добро ми дојде повторно во. Добро ве најдов. Јас верувам дека имаме термин на 3 седмици, некако нели ти и уште неколкумина кои што не се главни протагонисти во оброкот на денот и како што и многумина знаат и мене да ме сретнат често ќе речат сите ви се добри, ама некои ви се главни, нели да речеме протагонисти, баш звезди на оброкот на денот. И еве денес па мислам дека и чином не сме отвориле оваа тема генерално можеби за можеби пропратно некогаш. Да, пропратно секогаш. Пропратно секогаш, меѓутоа не сме ја спомнале, па јас баш имав и во петокот прашања за настори. И забележа дека пак луѓе истите се врти често пати прашањето за диететски влакна, затоа што јас многу често ги спомнувам. И викам, ете инспирација, зашто да не помоветиме на таа тема. Да. Не знам дали најаваме бидејќи знам дека си во тоа доста со чекор на времето, ама ќе најавиме за сите оние кои што ако го пропуштите премиерното издание ќе си го гледате на YouTube, а сигурно ќе говориш и на платформата на Ајде да јадеме. Добро, претпоставам дека всушност и денешниве карактеристики на оброкот на денот или овие нутриенти кои што ги имаме или закуски ќе бидат всушност исполнети со диететски влакна, така? Да, па семките од тиква се добар извор на диететски влакна, гравот исто така. Сега лебо зависи како ќе се избере, нели? Исто така може да биде добар извор на диететски влакна, така што имаме еден добар оброк посебно за како намаз за доручек или намаз за ужина, било како, затоа што добро затворен овој намаз во тегла, без да се отвара премногу, нели, да се чува во ладните делови на фриџидерот, може полого време да речеме дури до една недела да се чува. Колку да речеме, бидејќи често пати знаеме да ги користиме во секакви оброци. И во утринскиот оброк, понекогаш во смути ги ставаме така натаму. Колку дневно препорачуваш и е доволен вмес на семките од тиква, бидејќи се што е претерано па и не чини. Така. Затоа знам дека и тие имаат одреден вмес, конкретен оптимум некој кој што треба да го имаме искористено во. Добро, да не биде сега на пример оваа цела доза одеднаш, ќе ни дојде повеќе тежина. Некој не знам, максимум 20 на грама, макар што тие се доста лесни. Јас обично ги мерам во лажици и кога ги ставам програмите викам 3-4 лажици, затоа што се лесни и лесно се мерат нели со лажица, да не морам некого да го терам на вага да мери. Значи ете тоа би било нешто како ориентација за одеднаш. Ако се јадат и нели и масла и други некои јатки семки, тоа може и повеќе, ама оваа количина одеднаш е премногу. Премногу, да. Изобилуваат со кои други минерали во себе? Јас обично ги користам кога некој сака да зголеми на железо, нели, нанесот на железо. Исто така содржат и бакар, а содржат и го препишуваш за себе тама. Да, а содржат и доста магнезиум, значи не мора да се пијат суплементи, може да се направи смуди да речеме со семки од тиква. И знам дека го користат и како намаз, односно хумус. Да, може да се направи како место таа да се стави семки од тиква. Така што се доста корисна семка од оние производи што се ситни, а доста сконцентрирани со хранливи материи и што мислам дека особено ние што се за грицкање семки под печените на друг начин не се консумираат, па еве една идеја како да се искористи оваа варијанта. И да го имаме тој внес на семките од тиква во текот на денот. Што по дефиниција, ако треба некој да те праша, велиш, има доста прашања од време на време, знаат твои клиенти и луѓе кои што за прв пат ќе кликнат нели и се твои следбеници на Ајде да јадеме, што е всушност корисното од диететските влакна, што представуваат тие за организмот? Значи прво и основно диететските влакна се од групата на јаглехидрати. Значи кога ќе квалитетните ние. Да, значи кога ќе се рече исхрани без јаглехидрати и слично, јас веднаш прашувам кои се тие јаглехидрати што ќе ги стврлиме сега. Значи луѓе мислат дека јаглехидрати се една група. Диететските влакна секогаш мислат дека се ако имаме нели констипација треба повеќе диететски влакни и толку тука завршува нели муабетот, макар што многу е сложено објаснувањето. Значи рековме тие се сложени јаглехидрати.
ги има исклучиво во растителната храна, значи со тоа не може да очекуваме да ги има во месо, во јајца, нели во сирење. Значи, исклучиво растителниот свет. Исклучиво, да, растителната храна ги има во различен процент застапени. Нас во однос на дигестијата најбитни ни се дека се растворливи и нерастворливи и многу побитен момент е тоа што нашиот организам нема дигестивни ензими со кои што би ги сварил, односно често поминуваат низ дигестијата така речено, нели, не сварени, додека не дојдат некои од нив до ферментација во дебелото црево, што значи и содржат делумно малку калории, оние што се ферментираат од бактериите, значи, а останатите поминуваат без да се искористат калориите, поради што и луѓе што користат доста диететски влакна во својата исхрана, односно јадат таква храна, полесно можат да се одржат телесната тежина. Регулирање на столицата, колку влие, да речеме, користењето на диететските влакна? Бидејќи знам дека многумина имаат проблем со ова. Зависи какви диететски влакна, зависи кога и кога се користат во текот на денот, кои комбинации, која количина. Знаеш како со дигестијата, јас тој му кажувам и на моите клиенти, никогаш 2 и 2 не се 4. И не важат правила дека има некои општи правила, нели, меѓутоа не важат секогаш за сите. Така што може некои препораките се обично за жени некаде 25 грама диететски влакна минимум на ден, за 28, односно за мажите 35 грама. Ги кажувам чисто како за како една мерилка. Да, како не мора луѓе да се обседнуваат со тоа. Меѓутоа има луѓе кои што и со 40 грама диететски влакна доаѓаат до констипација. А има луѓе што 10 грама што консумираат па се чувствуваат подоено и ни се премногу. Така што велиш не важи правилото за секој. Така што употребата на диететските влакна во исхраната повеќе е уметност отколку наука. И тоа баш нели сме посветени ние нутриционистите и затоа не може секој да дава планови за исхрана. Јасно, да го искориста моментот, да. Научно истражување па и го посетувате да го толку време. искориста моментот, да. И манипулацијата со растворливи, нерастворливи диететски влакни исто така е битна во врска со исхраната кога некој има некакви дигестивни проблеми, значи состојбата е малку посложена, не мора никој да се оптеретува со тие нели како да кажам податоци, доволно е да се обрати кај нутриционисти, ќе му биде објаснето или ќе добие исхрана која што е најпогодна за него. Сега нели ако правиме сега бенефит од истите, каде има нуспојава и некој кој што може би да има проблем од истото или значи вака придобивките кои се рековме дека луѓе полесно успеваат да ја одржат телесната тежина. Зошто луѓе кои што имаат доста диететски влакна, еве на пример вегетаријанците, најчесто вегетаријанците што тежнеат кон тоа да имаат поздрава исхрана, полесно се одржуваат телесна тежина. Нели, зошто? Затоа што прво не дозволуваат толку лесно останатите компоненти од храната да се апсорбираат, односно храната побавно мине низ дигестивниот тракт кога се замешани и дигестивните влакна. Односно диететските влакна. Еве муабетот нели лани беа виделни овие видеата со шеќери, броење шеќери и нели такви работи, да. Во одреден продукт. Да, и тоа изгледа многу смешно, затоа што не може да се споредат шеќерите во еден газиран напиток и шеќерите во овесна каша, да речеме. Зошто? Затоа што во овесна каша има диететски влакна и диететските влакна нема да дозволат толку лесно да се апсорбираат шеќерите во организмот, односно нема да дозволат диететските влакна толку нагло да влијаат на шеќерот во крвта. Така. За разлика од чистите шеќери. Јасно. Кој да речеме, која е основна база на диететски влакна што е спомена еве да речеме некој кој што практично во кој на секој ден ги консумираме, ама не знаејќи всушност дека правиме некакви придобивки бенефити за телото и кој да речеме диететски влакна не идат во сооднос со кој да речеме, не знам, млечната индустрија не иде во сооднос. Не, нема такви ограничувања, повеќе би рекол еве кога ги спомна вегетаријанците, веганите обично кога копнеат кон по нели одат тежнеат кон по здрава исхрана, обично знаат да внесат премногу диететски влакна, односно да се отиде до степен на 80, на 100 грама диететски влакна на дневна основа, што е навистина премногу. И сега ме праша за негативните страни на диететските влакна. Да речеме нешто што би било опонент на семките од тиква, пример да речеме. Без разлика дали се семките од тиква, дали е гравот, значи или кој да е што содржи посебно што содржат растворливи диететски влакна. Растворливите диететски влакна создаваат нешто како вискозна материја околу себе, како слуз. И со тоа собираат дел од хранливите материи.
собираат и дел од холестеролот, и дел од токсините во организмот, но и дел од хранливите материи. Односно, организмот не ги искористува тие хранливи материи. Така што кога јадеме премногу диететски влакна може да се намали апсорбцијата на пример на железо, на фолат или на некои други компоненти од храната, односно да останат неискористени и исфрлени од организмот. Така што претерано многу диететски влакна во никоја комбинација не би оделе, да. Може и да од премногу диететски влакна па да се дојде пак до констипација. Дури и до или па од друга страна до диареја. Така што пак ќе речам треба убаво да се манипулира, а и самата употреба на таквата храна повеќе уметност. Именно, како што често пати знаеш да кажеш, каде се присутни најмногу? Најмногу ги има еве баш вака во растителниот свет, ама знам дека ги имаме секогаш како leftovers или нешто што е останато во ладилник или не знам ги имаме по фиоките. Каде ги имаме, а практично не знаеме дека стана збор за квалитетни диететски влакна. Најмногу значи во мешунките, граф, леќа, наут, исто така во житарките, интегралните пред се, нели белите житарки немаат може да имаат некои остатоци, генерално немаат диететски влакна, семките, јатките да не ги заборавиме, зеленчукот и овошјето. Тие се, значи, кога би ги рангирал, така би дошле. Така би дошле. Сега само да спомнам тоа од негативните страни, се префрлам од една на друга тема. На диететски влакна има една група на диететски влакна кои што се ферментибилни од бактериите во дебелото црево и тие знаат да предизвикаат кај многу луѓе, посебно што имаат проблем со дигестија, што потекнува од цревата, на пример, иритабилно дебело црево, да им представуваат проблем и во тој случај тие луѓе треба да ги избегнуваат. Да избегнуваат храната со тие ферментибилни јаглихидрати. Исто кај луѓе кои што имаат проблем со дигестија во желудникот, може да представуваат премногу тешки да се за обработка. Па тогаш јас, на пример, во таквите програми обично исфрлам граф, исфрлам леќа, што мене ми е навистина жал што е така, но мора, да. Има мал милион придобивки. Затоа што здравата храна за секого не е здрава, нели? За жал. Може да му предизвика повеќе проблеми отколку да има корист од тоа, така што треба да се внимава, зависи од состојбата. Има доста луѓе кои што конкретно те прашуваат баш за диететските влакна да се информираат. Најчесто луѓе што имаат проблеми со дигестија, мене проблемите со дигестија ми се омилена тема. Сега малку дели лошо звучи, некој има проблем, мене ми е омилено. Како што да речеме, не знам, адвокат ќе рече кривичниот законник ми е најинтересен, да речеме. Најтешките случаи. Најтешките случаи. Мене проблемите со дигестија ми се секогаш најголем предизвик и кај луѓе што доаѓаат со такви проблеми обично ги дискутираме тие работи. Нормално ги објаснувам на многу едноставен начин за да не ги збунам. Меѓутоа, од останатите луѓе останатите клиенти толку не се интересираат на таа тема, а тие што имаат проблем со дигестија ги има многу. Баш зборуваме на тие теми и гледам да им ги појаснам колку што можам. Ако станува збор за новороденче или тодлерче, односно мало дете, ајде да речеме во случајот мајката дали треба дополнително да внесе диететски влакна за да може нели преку придобивките од мечиното млеко детето па да речеме доколку се соочува со констипација и слично, односно тврда столица и слично. Дали детето може да ги има тие придобивки од доколку мајката ги превземе? Обично на тие теми разговараме кога детето ќе почне со цврста храна. Значи исклучиво тогаш да речеме. И тоа кога да речеме и ќе подпорасне, треба постепено да се воведуваат диететските влакна, малку потешки се за дигестивниот систем, нели? Децата имаат доста помалку потреба од диететски влакна, но им се потребни. Значи кога полека ќе се навикне дигестивниот систем мора да се внесуваат, посебно што кај децата знае и казеинот од млекото доста да влијае на констипација. Па и на диареја што билиш понекогаш. Да, или тоа, како на децата и на повозрастната популација знае да влијае млекото, така што мора да се внимава. Јас на пример не работам баш многу често со деца, избегнувам да работам со деца, но еве некои родители кога сакаат, посебно родители со кои веќе соработувам, па ме прашуваат за нивните деца, обично викам да ми направат дневник, да видам детето што јаде, за да можеш да направиш. За да проценам зошто се појавува тоа да има констипација, кога ќе видам дека внесува, да речеме, премногу млечни производи или дека денот го почнува со кифла или со геврек, мене веќе ми е јасно, ќе ми рече мајката ма јаде и гравче и се, но тоа веќе предоцна во текот на денот. Првиот дел од денот не е искористен. Так. И тука веќе знам која е промената, обично им сугерирам или да додадат растворливи диететски влакна во вид на пребиотици во првиот дел од денот или им правам корекции на исхраната, па
се решава проблем. Бар кај децата е полесно да се реши. Јасно, полесно, да, имаш право. Да го направиме ние оброкот на Ајде, малку денот. ќе бучиме сега до душа. Да, не е таман работа со процесорот за да го направиме, претпоставам дека и намазот од графи семка од тиква. Да, семките од тиква јас ги откиснав за полесно да се мелат, инаку уште побаво ако малку се потпечат, кратко време. Ќе ги ставам прво тие за да може побаво да се сомелат, се надевам дека нема да биде проблем. Еве го графчето тука користам бел граф, некој ако сака друг тип Сега на граф. ми е фаворит малечки, како рековме граф? Цацар тој? Цацар, претпоставам дека најмалечки, Да, така? тој. Што треба малку подолго да се Да. сготви. Ќе ставам значи малку сок од лимон, да не го закиселам премногу. Малку сосема вода, да не излезе нели каша, треба намаз да излезе. Ќе видам, може ќе додадам вода. Лукче ставам, од зачини ставам сол, буковец и црн пипер. Супер. Само гледам да не ставам премногу од солта и од буковецот. Мислам дека и не е многу лутови буковец. Тоа беше и малку ќе ставам таан. Супер, ќе му даде Кремаста структура повеќе ќе даде, да. Таква една конзистентност, супер. Да, се надам дека ќе се каде капачето само дека ќе се смели добро. Чисто за да можеме нели да го како намаз за сендвичи ќе биде одлично ова. Супер. Практично можеме и поголема количина да направиме да имаме во така, тегличка. Јас ставив малку овде затоа што нели малку миле блендирчево. Супер. Меѓутоа може да се направи поголема количина. Супер. Добро, да не го Будно ме претирувам, гледате. битно може да се Што се готви? може само една лажица. Виднаш. Слава ти. Може уште да се нели да се сомеле, јас да не бучам повеќе. И веќе можеме да го намачкаме, ќе го искомбинирам со Макдонус. Излегува сега и на пазарот одличен спектар на лебови со цело зрно. Има еден куп лебови, Да. кој сака. Јас искрено дома си правам леб. Нема ништо, треба да направиме некој рецепт со тебе. Да. Знам дека ни е потребна можеби Моите лебови се малку или фурна, ама можеме да го стопиме. Моите лебови се малку комплицирани, ама секогаш кој е заинтересиран со задоволство споделува. Ќе ми ветиш следен пат? Сигурно е ќе целиот процес да го објасниме, да. Барем да го објасниме. Мислам со месење со себе претпоставам, така? Да. Не знам дали ќе го испочитуваш, меѓутоа не знам дали е соодветно, ставам малку интегрално, малку јогурт и го потпикам како тортилја. Не знам дали е тоа во ред, ама може, да, зошто да не? Некако ми Зошто да не? лесно приспособена како некоја. Сега, јас ќе ставам малку кашкавал, овека кога би имале некоја зелена салата, супер би било, нели, како во комбинација. Значи оброкот на денеска посветен за оние кои што Макдоналдсот може требаше да го измешам со намазот, ама еве ќе украсам тука да биде. како брускети марети. Да има. Уште побаво ако е потпечено лепчето баш да дојде. Во суштина последните години не можам и да не го потпечам. Не знам зашто имам некоја навика тоа да го. По навиката. Да. И еве го готов е намазот. Еве ни го денес. Па ќе го сомелам после А повеќе. имаше тостер, ама некогаш знаеш умот на 300 страни, ама како и да еве ни го оброкот на денот. Добро, ние да побрзаме, не за друго, ама Имено, ама потпечено побаво ќе одлично. биде. Јас се секогаш велам дека еве ќе го поздравам, иако тој не сака премногу јавно да спомене во процесот на слабење доаѓа и еден мој другар во твојот свет и тоа благодарение на мојот другар Трајче кој што вели јавно, ако нешто најдобро се случи вика во мојата промена тоа што Антонио ми ги реши вика чиревите на желудник, меѓутоа вика никој пат не знае дека такви комбинации како не знам морков со грчки јогурт или не знам други комбинации малку лукче може да направи вика промена целосна вика во мојот Нека него лук нема. Да немаш така Не може да го меѓутоа нешто друго сигурно имаше некои веројатно други луѓе што зачини. имаат проблем со Не сме дигестија. зачини, тоест така беше. Зачини не премногу, а луѓе што имаат баш проблем со желудник, значи со дигестијата во желудникот, не можат баш лук да поднесат и Кои тоа милени теми всушност така. и обично кога се готви, им препорачувам во масло малку да стават неколку чешниња лук, да ги подзапржат и да ги тргнат од маслото, чисто да им мириса, нели, ако сакаат лук да консумираат. Ако веќе се по Да, лукчето. инаку за нив не е лукот. Ни лукот, ни кромедот. Ама сериозно, секоја често е вели, ако нешто
постојано те фали, вика, ако нешто добро задржав од кај Антони се рецептите и промената во навиките, Тоа е најбитно. тоа е најважно. Посебно кога И станува намазите збор... кои што си му ги дал, тоа Да, рече. посебно кога станува збор за проблеми со желудник, навиките се тие кои што многу менуваат. Значи и структурата на храната, нели, тоа е малку подолга дискусија што ја правам со клиентите, ама пред се забележувам дека кај тие луѓе навиките се многу битни да се сменат. Ако те прашам кај луѓе кои што имале вистина, да речеме, во случајот ќе го искористам како причина него, баш чирев или рани што се вели во желудник, дали луѓе како него или други кои што се твои клиенти по некои 6-месечни можеби разлики кои што ги имаат, нели, благодарение на твојата исхрана на Ајде да јадеме, потоа може да се вратат повторно со некои мали избалансирани навици како претходно, ако биле навикнати на малку помасна храна или храна која што знаела дека реагира желудникот или цревата. Зависи од човек до човек. Значи, кај некои луѓе за полог период или за одреден период успеваме да вратиме голем дел од храната што ја јаделе претходно. Сега не можат да бидат целосно на таа храна, се разбираме. Ако Тоа и така не е здраво, не пак. Ако си го имаат проблемот и се вратат на старата исхрана, пак ќе се појави проблемот, да бидеме, значи, реални. Меѓутоа, кај некои луѓе едноставно остануваме заглавени на некои намирници, некои намирници едноставно не можат никош да ги поднесат. Например, имам клиенти кои што сме се обидувале со леќа и со мали количини, и со леќа со црвена и зелена и не знам каква, не успевале. И блендирана и не блендирана, значи не може и не може. Кај некои луѓе, например, сок од лимон можеме бар по некоја капка чисто да даде вкус, кај некои ни капка, да. Така што повеќе е ловење на натрапникот, отколку, нели, дека има конкретна дефиниција, ама дека можат комплетно да се вратат на претходната исхрана без никакви последици, тоа Not gonna happen. барем во моје искуство не се случило. Одлично, ти благодарам. Секојаш е чест и привилегија да ти имаме, бидејќи тоа толку убаво професионално се спроведено и практично вака направено пред очите на јавноста. Се гледаме за 2-3 седмици сигурно. Стандардно како главен протагонист во нашата кујна. Вам бон апетит и уживете во ова денешно издание на Антонија.